Ќе го забрзаме процесот на легализација на бесправно изградените објекти во местноста Софилар. Жителите конечно ќе ги уживаат бенефитите од урбанизацијата со патна, водоводна и канализациона инфраструктура и јавно осветлување. Ова беше едно од ветувањата во предизборната кампања на градоначалникот на Струмица Косте Јаневски. Два месеци по ова ветување тој започна со негова реализација. Синоќа во големата сала при домот на Арама, градоначалникот Јаневски со своите соработници одржа собир со граѓаните од местноста Софилар, односно од блоковите 39 и 40. Целта на собирот беше да се нотираат проблемите со урбанизацијата на бесправно изградените објекти, односно да се забрза тој процес, за да може да се донесе деталниот урбанистички план и потоа да се изгради целокупната инфраструктура која ќе им обезбеди подобри услови за живот на жителите од овој дел на градот. Имам голема желба и најсериозна намера да го решам проблемот со Софилар и затоа го иницирав овој собир. Истата желба ја имате и вие, затоа апелирам да го завршите легализирањето на бесправно изградените објекти по итна постапка, во која ќе ја имате и нашата помош, за да можеме потоа ние како општина да си ја завршиме нашата работа, рече градоначалникот Косте Јаневски.